Откако Црвенковски кажа да за предвремените парламентарни избори, лидерот на владеачката ВМРО-ДПМНЕ Груевски излезе со датум. 5 јуни е датумот кој Груевски го најави денес, а истиот согласно Уставот ќе го предложи и до Собранието. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ го обвини опозицискиот лидер дека само ја измалтретирал македонската јавност, но и меѓународната заедница, поставувајќи нови услови и нови барања. Сега е јасно, му порача Груевски на Црвенковски, дека граѓаните ќе одберат напредок наместо транзиција. И сега ние треба да паднеме во несвест зошто Бранко Црвенковски, откако му ги прифативме сите барања, во едни вакви околности, какви што претходно ги наведов, одлучи да оди на избори. Не си убедлив, Бранко. Не си убедлив. Можеш да ги натераш или пак уцениш дел од твоите членови да ти скандираат, да веат знамиња, да ти аплаудираат, да свират со коли по улици, да ти го чуваат стравот и да те охрабрат да се чувствуваш посигурен. Но не можеш да ги натераш да веруваат во тебе. Според Груевски, политичкиот противник Црвенковски донел одлука за избори откако увидел дека сите политички партии од македонскиот и од албанскиот блок ќе одат на избори. Неизвестно останува кога ќе се распушти парламентот, бидејќи во наредниот период треба да се гласа новиот претседател на Државната изборна комисија, измените во изборниот законик, но и новите 80 закони кои во собраниска процедура се од синоќа. Премиерот Груевски дециден: роковите веќе течат и распуштањето ќе се случи во предвидениот рок, најверојатно следната недела.